Заедно со пензионерите и примателите на надомест за трето дете, денес чекаа во долгите колони пред сите филијали на лоцираните банки во Штип. Станува збор за невработени лица кои активно бараат работа согласно со Законот за вработување и осигурување. Примателите на социјална парична помош во паника. Дали моменталното пореметување на банкарскиот систем што е предизвикано од стечајот на Евростандард банката, ќе им ги ускрати единствените сигурни средства за егзистенција кои ги добиваат на месечно ниво? Иако висината на социјалната парична помош се усогласува со порастот на трошоците за живот за претходната година, токму состојбата со пандемијата и можноста да задоцнат овие средства ги загрижува овие граѓани кои се упорни пред влезот на банките. Треба да носиме од пошта документи у банка и од банката да си направиме картичка за да ги земаме парите. Иако имаше најава, за сега нема измени во исплатата на социјалната парична помош, која за носителот на ова право изнесува 2871 денар, именувано како основица.